Добро утро, и денеска сме во посета на македонските општини од истокот. Денеска сме во посета на Кочани. Со платформата 1198 предвидуваме многу нови проекти, предвидуваме инвестициски бум во општините, околу 1 милијарда евра ќе се слеат од централниот буџет во македонските општини. Само за Кочани планираме да одвоиме 17 милиони евра во првиот четиригодишен мандат. И тука предвидуваме изградба, односно продолжување на експресниот пат од Кочани до Делчево. Предвидуваме реконструкција на патот Кочани-Зрновци, секако целосна реконструкција на железничката линија Кочани-Велес и во градот Кочани предвидуваме изградба на катна гаража, изградба на старечки дом и Јужниот булевар. Така да еден инвестициски бум кој што ги чека нашите општини после промената на власта. Ги повикувам сите граѓани на 8 мај да ни се приклучат за проекти, за реформи и да си ја вратиме Македонија да ни биде повторно горда, односно да ни биде повторно твоја. Благодарам.